Genitalii, what? Ja ovo moram da ovo cenzuriram. Ej, jo, dečki, kao ste, da li ste dobri? Znam neko ovaj kanal ne mi je gaming kanalot, ali moram barem prvava epizoda, ako uopšto pravam serijal odigrava, barem jedno video da posvetam nova igra, bidejki. Dobre dojdovte vo Cyberpunk 2077. Играта која ја најавија пред 8-9 години, студиото CD Projekt Red шоа направи Witcher 3, што има добра репутација како една од најдобрите игри што биле направени, и поради тоа оваа компанија е една од најдобрите геймерски компании, и толку беше хајпната играва, толку сите ја чека, Киану Ривз глуми во играва. Јас не бев дел од тој хајп во и сакам да видам зашо е толку хајп. Јас премив играва, денеска играм за вас. Иначе се надам сте јаден пред да го гледате видео, пошто јас имам тука една убава шопска со сендвичи, со кока-колче. Ви се извинувам многу, али толку имам многу денеска за снимање и за учење и за проекти прање. Морам да искомбинирам вака, дур снимам ке јадам, извинете, ајде да играме. Јап. Ете ги CD Projekt Red. А градот е огромен иначе во игра. Добро утро. Музиката. Лале! Оооо, глата му ти е брат! Дай, много е крвава игра, много е така гадна наречам. Све играва, све, 18 плюс све. Ева! Јану Рив! Cyberpunk 2077, конечно, после толку време. Оу, сега бираме која приказна да одбереме. Да бе, нешто имаше V's Lifepad, иначе нашиот карактер се вика V, V. Па гледам, сите го одбираат Номад, вака од пустината почнуваат, ајде Номад ќе го избереме. Оу, what, what? Можам да бидам машко или женско? Оу, да бе, ова имаше карактер да се прави играва, да, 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 има као многу опци. I'm V. I'm V. I'm V. Пашам гласот да му го смирам. I'm V. I'm V. I'm V. I'm V. Добро, добро. Hairstyle? Има нешто како моја ва сега? Ова е јака, али, али не. Добра, ајде, фака ќе биде, таа што беше. Боја на коса, па не црвена, брат, црна. Леле, буквално можеш како сакаш да го направиш, брат. Не сме ни до колку има за прајање. Па ние не сме стигнати. Леле. Вилица. Леле, леле, леле. Па немаш да видам вилицата толку брада. Cyberware. Ау, овие на лицето. Ајке играме без тоа. Брат, можам, сериозно можам да му ставам кармин на ово? Нокти, кратки, долги. Ме за... Добро, шорт. Бои на нокти. Валјда, дефолт, брат. А можам да му тргнам брадавици. Шта ми се играва? Гениталии, what? Брат, јадам! Добро, што ќе му објаснам на моите сега некој ако влезе? Што правам? Ја ова морам да го цензурирам. Брат, му го гледам, че сега си го кастимизирам. Имам еден. А, имам вариант 1, 2. What the f... Добро, му го смени в половиот орган. Големина. Дефолт. Голем. Мал. Стил на коса, на... Јо! Може да се врата малце кај женско да? Може в женско да одберам, така? Кај беше... Чест. Найс. Биг. А на оваа можам да и ставам... Найс, найс, одлично. Епа, дечки, ќе се вратам за 2 секунди. Знаеш што, мислам дека после ова се разубеди, сепак ќе бидеме женски карактер. Ми се свига како изгледа вака, само некоја друга коса да ја одберам. Ај сепак прва, ќе бидам базичен, пошто некем се... Многу долго ќе снимам ако се... И дај црвено некоја, дреч црвено. Ете ги блемишес, добро. Нокти. Леле, брат! Може да ја облечеме, брат, пошто... Брат, ќе облечеш? Конфирм, може. Газ, газ, газ. Окей. Добре. Се изнагляв на... Здраво! User unknown. Найс. Добиш ме бе? Бомбонот ме. Извинете шо јадам. Ау. Добре, дојде во Cyberpunk. Добро те најдобра. Добро, ова дошла на механичар и ова е нешто сега му се жалиме. Исто има и многу диалози во играва, као многу диалози. Тргни се, ја ќе го средам моторот. Ајде, ајде. Оу! Оу! Шо сами се поправивме? Дали некој те праша за мислење? Добро, влези во колата. Ајде да влеземе. Get in. Газ. Start engine. Море start engine. Nice! You'll get me to Night City. I'll figure something else out there. Ајде. Сега ние идеме у Night City, влагам, а?
Найс. Nice. Ја ми се допаѓа приказна. Чи, од 2077 уште возиме коли што не се на батерија, туку на гориво. Газ. Найс. Nice. GTA 5-ка, а 6-ка, пошто не добивме 6-ка, добивме Cyberpunk. Ево, изгледа многу добра, бе, брат, видја графиката, брат. Go to the Telcom Tower. Ајде. Уу! А може ми прво лице возам, а? Опа, требаше да свртам лево. Е, види го кученцето. Види го кученцето што се клати, која дам газ. Найс. Nice. Јо, игра ми се, свиѓа се, за... Опа, извинете. Брат, гледа графиката, брат! Шта е ово, бе, брат? Добро, сега треба валја нешто, антената што не ни работи да... Успособиме преку ова антена, добро, ќе удриме вратата вака, пошто гледам. Ао, ја ќе заглавам игра, бе, брат. Сега да сеам ново ми се свија, ќе видиме понатаму. А ако има сериал, продолжуваме на GP2 каналот. Пцеу! Connect radio station. А, така ќе го поврземе. Easy. Nice name. Jackie Wells. Ао, ете го, Night City. Само е Night City. Return to the car. Извинете што јадам, а мене набутав што ќе завршам. Край. Okay. Head to the meeting place. Едеме на фармата да се сретнеме со некој Джеки Уилис овој шо. Е, јо! Добар ден. Пристигнав. Зашто не направиле трето лице, можеш да играш вака? Да си го гледам карактерот што си го направил. Мислам, ги видов ноктите, али друго ништо нам. И огледало што се видов. Кај си, бе, Джеки? Тебе те гледам у секој трейлер од игра, брат. Ова треба го носиме. Ага го. Let's load it in the car. Не го прашавме што има внатре. Што има сега ме интересира што има внатре, требаше да прашам што има внатре. А, добро. Отворам багаж. What a fat ass. Па брат, не знам што носиш, али очигледно е нешто тешко. Ајде, во моето количе, let's go. Оди до границата, а сега влагаме у Night City, а? Highway. А, автопат. Добро, сега десно треба валјда, 100%. Night City, бишуваше десно. Леле, километар и 200. Let's go, брат! Let's go to Night City! Вау! Хеликоптер. Customs Declaration. Царина. Ајде, тоа е царина. Кога требаше, така? Чекаме да го пуштат овој пред нас. И види ми ја царинава. Сега можам? Здраво. The owner of the vehicle in the inspection area will report for further questioning. Oh, chingada madre. Чем? Имаш за подплатување? Види он како е направен со чип тука. А, найс. Окей, ќе подплатуваме за да не пуштат. Каде е пријателот? Каде е инспекција? Пази, не ме сгази кола. Здраво, дечки. Ако сум вооружен, па не знам ја ме оружје? Воу! Револверче. Некој големко. Дечко, тоа е тоа. Room number 2. Еве, соба број 2. Open sesame. Е, здраво, пријател. Ја еве, седнам. Еве, устари го за. There's one additional enclosure to the manifest. Леле потлакање. Опа, многу ми е јако што, кажи го, која збориш, ти бираш што да зборат и различни се конверзациите. Your associate's waiting for you in the car. Откај знаеш дека ме чека некој кола? Ова не ми се свиѓа, фала. Не се секирај, брат. Јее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 е
soon. We need to get out of here. Чеки се мења брзината ондека на на дисплејот. Сврно се мења. Сврно толку вози 12 13. Лили! Attention to detail. Па 10 години ја правил игра, вајде не. Да, многу сакаше. Многу сакаше да знае. Кога се стемни бе брат? Леле, види ги дисплеј на напред. Night City и летачки. Drive Jackie, just drive. This does not look good. Не ве си да ту спротив на нас ако не? Ау, не, са. Оуш! On it. Оу, не, брат! Оу, не, брат! Оу! Не брка полиција, брат! Чекај бе, добро ве најдовме, чекај, влеговме у Night City, сто... Hello? Ау, кул, кул, на Y се вади пиштол. А, можем да нишанам, да. А, има, има асист, пошто играм на джойстик. Не знам кај пукам. Reload, reload, reload. Па, ао ете, поволен. Поволен, чао. Уу, не е лесно за нишанење. Оу, пухуху! Други има? От кај вози ме, брат? Кој е место ова? Ао не! Пухуху! Што? Оу, оу! Добро, добро, добро. Леле, ке, ке ме опнеш отгоре гаража. Газ, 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 ви, газ, газ. Окей. А у која гаража влези, извини? У не... нечего.
Брат, ја мавна колата, брат! Ми ја мавна кол... Види што ја напред на колата. Пријател, види ја! Брат, ја скрши колата! Не издаде, тој што го подплативме, срамото. Шо се? Now we take a peek inside. Аха, сега ќе видиме што ја пренесуваме. Шо има внатре, бе, брат? Мамис, a real iguana. Игуана? Зашто пренесуваме... Зашто пренесуваме игуана, брат? Think it'll make us happy. Be a crying shame to waste it, partner. Hey! Oh, cuddly little fucker. Се разбуди. Time to grab the lizard and scurry out of here. Ей, испушти звук игуанчева. Или гуштер се, што е? На крај гуштер го кажа. Се. Stanley here with you and we got another day ahead of us in this. Дојдовме во Night City. Йо, бебе. А, добар не е карактеров. Жими се, јако изгледа. Найс, найс, найс. Каде отидовме? А. Одлично. Почнавме нелегален бизнес, а? Найс. Со чипови си купивме кола? Пола година подоцна. Найс. Туториал. Ај, туториал? Ова се става на... Ау, стварно го ставивме тука. What? Окей, сега ќе не тренират да се бориме? Лелей. Ајде, begin training. Леле! Колку куршу ми треба, бе, пријател? Шо имаме следно? Хакирање? Distract enemies, pop. А, треба да бидам клекнат, и сега? Оооо, поздрав му направи! Доста беше тренирања. Назад на мисија. Not bad, huh? Да, фала, фала. Let's do this, брат. Да, видиме колава. Nice. О, футуристички, ама стари футуристички изгледаат сите, брат, Джимми се. Окей. А, извади пиштолан? Окей, јак извадам онда. Битно музикава пуца. Здраво, пријателе. Сакаш да влагаш директно у контейнер, брат. Поздрав. Гледа колко е гласна музикава, брат. What? Како ме видоа? Headshot. Добро. Како ме видоа, бе, брат? Ау не, ау не, ау не, лече се, лече се, лече се, лече се. Немам за лечење? Брат, добра муниција, ама дај ми за лечење, бе, брат, пријател. Е, еве, еве за лечење. Найс! Па, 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 поздрав! Најди ја Сандра Дорсет, брат, ја барам Сандра Дорсет. Јоу, Сандра До... Jesus fucking Christ. Ау не... Ау не, брат, брат! Треба да блурнувам, брат! Ле, жива, не изгледа баш жива. Тој се мрда малце? Ајде, што е ова, бе, брат? И се поврзав. Окей, ние сме сайбер нешто, брат. Брат, ова се робот или не е робот? Или е пола човек, не, пола човек ја ствари. Брат, колко ќе блурнувам у видео. Се изнагляв, брат, добро е! Зашто носи ме на тараса, брат, шо правиме? Оу! Ау, вој тиме, окей, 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 окей. Аха, тук, окей. Ке преземете вие? Да спасите? Изволте. Ой! Абе, не ме путај тога? А, ова е амбуланта, уствари, ама со пушки. Ле-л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 е
Woo! Поздрав, брат! Веле, што е со рекламиве во играва? И што беше тоа? Дуг баг некој човек полета, брат? Еј, не следи некој! What the f... Йо! Аман, бе, брат, аман! Вози, вози, Джеки! Браво, дечки, добри сте и можам да зборам со сите. Буквално можеш со сите да зборам. Go to bed. Оу! Ке спиеме? Ајде, убаво кревече. А, ја извадив технологијата шо имам на очи. Найс. Кул! Леле, кол кафе апартманов, гледайте колку луѓе има! Здраво, дечки. Много ми се свија што е полно со луѓе, брат. Брат, гледайте каква играва, бе, брат. Поздрав играва. Јеј! Чекай, чекайте, гледам кај си. Знам дека ми мафташ, али стој малце. Јао! Брат, много е добар. Чекай, Джеки, ке... Извини, малце, али може да... Да украдам кола, пример?
Ау, не можам било која кола да украдам. Брат, дај бе една кола да земам. Здраво. Ау! Не, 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 извини. И на твоја лака закачам, а? Сега шо правиме, Океј, еј, дечки. Слушав видео во сат и 20 минути снимам. Као што реков, знам дека овој канал не е геймерскиот канал, али морав играва толку време се чекаше, толку е огромна. Мора вакви новости, вакви игри да се да им се даде значење и на главен канал. Така да коментарите се доле ваши, пишете. Ете и со превод ќе пробам како што правев за други игри на втор канал. Дали може сакате да гледате серијал одиграва? Али говорете и да не, сакав да видам вака како изгледа. Да сега ми се свиѓа, не знам како ќе биде понатаму, али се гледа дека е комплицирана игра и огромна игра. Тоа беше тоа за ова видео. Доколку ви се допадна, дечки, не заборавајте да ставите лайк, доколку не дислайк, ја немам друго што да кажам, така да поздрав до сите вас, се не убаво, а ние се гледаме во наредното видео. Кој да излезе? Факултетов пуца, али ќе биде, дам се од себе. Поздрав, чао, брагал.